уште од мале чок ми беше желбата да работам во кујни со добри готвачи и едноставно сакам да се го исполнам сонот, сакам да научам од се по нешто, пекарство, готварство, сладкарство и многу други работи. Повеќе сладкарство ме влечат, нели, благи работи, бомбици, такви работи, повеќе за сладкарство ме интересира, ама сакам и се да знам. Потоа сакам да се преселам во Словенија и да продолжам на молекуларна гастрономија. Сакам да научам многу нови работи и да работам во отворени кујни. Од секогаш тоа ми било сон и сона сакам да ме гледат луѓето што воопшто готвам, како ги сервирам работите. Сакам да има убаво додека го јадат и додека ме гледат. Теоријата и практичната настава се тесно поврзани. Не можат едно без друго, затоа кај нас се поделени. Имаме професори кои предаваат теорија и професори кои предаваат практична настава. Готварство, пекарство, сладкарство, месар, послужување и така натаму. Навистина е вистинско задоволство да се биде овде со овие млади луѓе кои навистина сакаат да го научат занаетот. Сето она што ние овде нив им го даваме е пренесување на нашето долгогодишно искуство како угостители. Нормално обрнуваме внимание и на сето она што треба да им го кажеме, да го поврземе со теоријата, педагошкиот начин или на кој треба да постапуваме. Меѓутоа, практичната настава е една од најважните работи кои треба да се случува во сите занаетчиски училишта, затоа што преку практичната настава нашите ученици се здобиваат со знаење и основа за сето она што треба понатаму во животот да го работат. И навистина е многу важна. Ние, професорите по практична настава, заедно со професорите и со останатите професори, даваме се од себе да ги внесеме во светот на гастрономијата, да ги натераме да почнат да размислуваат како угостители, да разберат основата, а од која ќе завршат, се гордееме со нив за тоа што они напредуваат. А тоа е најважното, кога учителот се гордее со своите ученици. Мотивацијата кај учениците од основното образование за запишување во угостителското училиште се работи во тек на целата година. Значи, училиштето ги афирмира струките со отварање на бесплатни работилници за учениците од 9 одделение. Минатата година, како пример, имавме 300 дечиња уклучени во работилниците од 9-тото одделение во основното образование. Дечињата доаѓаат во тек на целата година. Последниот упис сега е до 1 декември. На 1 декември почнуваат работилниците и се одвиваат до 1 мај. На 1 мај се затвара процесот на обуки. Децата добиваат сертификати и повик да се запишат во училиштето. Од друга страна, нашите ученици, кои што се присутни во училиштето, имаат широка лепеза на мотивацијски елементи кои што им укажуваат на тоа дека се запишале на вистинско место. Да речеме, во училиштето е формиран менториран клас. Со тој клас работат факултетски, односно универзитетски професори и училиштето учествува активно во работата на тие факултети. На тој начин го подигаме нивото на знаењата кај учениците, а од друга страна стекнуваат увид, децата стекнуваат и увид како и што значи високото образование и на тој начин одбират на кој факултет ќе се запишат во подоснежното нивно образование. Смерот хотелско-туристички техничар, мојата струка ги опфаќа туризмот, можеме да работиме како рецепционер во туристичка агенција и сите останати струки во кујна и кеонерис. Сакам да работам со луѓе, тоа ми исполнува и ми се свија за тоа што оваа струка не може никогаш да изумре. Треба една добра, ведра личност да го прави тоа, со насмевка, со секогаш со позитивна енергија. Едноставно да си ја сака работата, да сака да работи со луѓе. 21. век е време на цивилизација, време на модернизација. Како во сите други сфери што се напредува и оди напред, така и во гастрономијата. Денеска можеме да се пофалиме дека имаме многу модерни апарати
кои заменуваат и до пет работници. Она old school што беше порано да се прави све рачно и така натаму и да се губи многу време, веќе се заменува со модерни апарати кои ни олеснуваат работата и што е најважно, внесуваат стандард во квалитетот на сето она што ние го правиме. Училиштето разви меѓународна соработка. Нашите актуелни ученици одат на практична настава во други држави. Во тек на целото лето имавме ученици во Изола во Словенија, таму беа некаде околу 30 ученици. И учествуваат во нивната работа некаде по 30 дена. Значи една група ученици оди 30 дена, втора група ученици 30 дена. И последна работа која што училиштето ја направи како голем проект, тоа е формирањето на асоциација на угостителско туристичко училишта на меѓународен план и во моментот има преку 1000 апликации во таа асоциација. Просторот кој што го зазема е од Словенија до Азербејџан. Училиштето не ја напушта линијата на традиционалното живење. Значи, ние мораме да го развиваме нашиот културен момент. Почнавме проект на нов рецепт за геврек. Не треба да се измисли нешто спектакуларно. Меѓутоа, формулирањето на рецептот, формулирањето на изгледот на геврекот, начинот на неговото пакување, содржината која што ќе има во како дополнителни елементи на геврекот, во почетокот беа многу интересни и секој ден се развиваат се повеќе.